Дебакалот оживеа македонската одбојкарска репрезентација уште на првиот надпревар на Балканијадата. Со победа од 3:0 по сетови 14-25, 20-25 и 24-26, босанските репрезентативци во друштво со Бугарија водат на табилата во групата А пред македонските одбојкарски надежи без ниту еден, додека во групата Б прва е Турција со 6, потоа следуваат Србија и Грција по 3 бода, последна е Романија со 0 бодови. Останатите резултати од Балканијадата се Турција-Романија 3:0, Србија-Грција 3:0, Босна и Херцеговина и Бугарија 0:3, Грција-Романија 3:1, Србија-Турција 1:3 и Македонија-Босна и Херцеговина 0.